Дваесетина цртежи денес беа изложени во Домот на АРМ во Струмица. Домот за деца и млади „Благој Мучето“ ја отвори изложбата на ликовни дела работени на лице место во рамките на Републичката детска средба „Цвеќе 2017“. Целта, како што рече Вучетик, беше да останат во сеќавање цртежите работени на традиционалната манифестација, а љубителите на ликовната уметност да уживаат во прекрасните дела работени на хамер хартија. Се работи за ликовни творби кои што се создаваат на републичките детски средби „Цвеќе“, кои што се одржуваат секоја година во организација на Домот за деца и млади. Меѓутоа имаат традиција на постоење повеќе од 30 години, но важно е тоа што овие ликовни творби кои што се изложени денес овде се работат на лице место, значи на самата манифестација. Републичките средби се трипартитни, дел имаме каде што стигнуваат цртежи, ликовни творби кои што се создаваат во текот на еден месец, бидејќи припремите за самиот настан траат повеќе од еден месец. Вториот дел е токму создавањето на овие ликовни творби кои се цртаат тука и ги цртаат учениците на лице место и се гледа дека токму тие ги работат, а не некој друг. И третиот дел е аранжирањето на цвеќето, меѓутоа тоа е нешто друго. За оваа изложба е, и тоа ни беше и целта, да овие дела, овие ликовни творби кои што се создаваат на таа манифестација не останат затворени само во нашата институција, туку еве повторно даваме можност да бидат видени од широката јавност или од оние кои што ја негуваат или ја сакаат ликовната уметност, воедно да ја видат и другите ученици кои што не биле дел од оваа манифестација, бидејќи воглавном Домот за деца и млади соработува со основните училишта не само од општината и од регионот, туку и од цела република. Домот за деца и млади „Благој Мучето“ Струмица соработува со основните училишта од Струмица, Ново Село, Босилово и Василево. Ваквите изложби ги организираат за да ги поттикнат младите и понатаму да творат, а за трудот добиваат и символични награди. Инаку, „Цвеќе“ е републичка манифестација на која учествуваат повеќе училишта од цела држава.